поздрав до вас, медиумите. Ја користам приликата да ги поздравам вашите гледачи, да им посакам среќни новогодишни и божични празници, со желби за многу здравје, успех и среќа, како на приватен, така и на професионален план. Утринава во 5:30 часот на гинеколошко-акушерското одделение во нашата болница е породено здраво машко новородено дете со тежина од 3850 грама. Семејството е од село Криволак. Би сакал да им честитам првата рожба на родителите, на мајката да ѝ посакам побрзо да оздрави, а на новороденото би му посакал среќно и безгрижно детство. Актот на породување е комплетно под контрола на колегата гинеколог и акушер од Клиниката за гинекологија и акушерство Скопје, кои што се наоѓаат во нашата болница, и под контрола на педијатар. Мајката и новороденото се здрави. Така, јас исто така прво сакам да честитам Новата година, да посакам сѐ најубаво за вашите гледачи. Нормално и на првото новороденче да му посакам да има успех, среќа, здравје и да си живее со неговите родители. Нашето новороденче прво е од општина Неготино. Ние сме регионална болница, можеби и тоа треба да ни биде гордост како Кавадарци, затоа што сепак имаме една регионална болница која што треба со тек на време да се шири во регионот, да има малку подобри услови за сите општини. Така да ние како општина имаме, нели, традиционална обврска да дојдеме да го посетиме првото новороденче, да изразиме една благодарност, да дадеме некоја символична поддршка и нормално да стимулираме да нашите општини се развиваат во она што значи нови роденчиња. И општина Кавадарци и претходната година и оваа година има веќе донесено одлука на совет за секое новороденче исплаќаме по 6000 денара како стимулативна мерка за новороденче. Тоа, вака, искрено кажано, на ниво општина е значително и луѓето можеби да му биде еден мал стимул, меѓутоа сепак треба да го развиваме локалното население и општината во прав правец, за да можат луѓето да размислуваат за развој на семејства и да се развиваат сите семејства во делот на она што значи фамилиарно општество. Благодариме. Честитки за новогодишните празници за гледачите, односно жителите на општина Кавадарци, Неготино и пошироко и до сите жители на Република Македонија. Минатата година имаме 417 породувања, од кои се 213 машки, а 204 се женски. Значи, доминира како и минатата година, сепак машките негде околу 17 повеќе од женски. Царски резови се направени 68, близначки две имаме породувања, значи вкупно 417. Честитки за првото новородено, на фамилијата на првото новородено. Може ли името и презимето да ги чуеме? Ганчева Сања, породена е 5 часот и 25 минути, 3850 со 52 должина, во одлична состојба, добро и мајка и бебе. Имаме исто уште една пациентка која е во сала, раѓањето е во тек, најверојатно во тек на денот ќе се заврши. Од Кавадарци ли? Од Кавадарци, да.